Од 26 до 30 јуни во Струмица ќе се одржи 13-тото издание на Интернационалниот филмски фестивал Астерфест. Оваа година е под мотото „Меѓу фактот и фикцијата“. Специјални лауреати на овогодишниот Астерфест се продуцентката Џени Шепард, добитничка на наградата Астер за високи достигнувања во филмската продукција, и актерот, режисер и сценарист Коле Ангеловски, добитник специјално признание на Европолска филмска алијанса за високи достигнувања во филмската уметност. Продуцентката Шепард има значително искуство во работењето во странство, најчесто со нови таленти на кратки и долгометражни филмови. Како дел од посветеноста на нови таленти, соработува со филмски натпревар кој им дава можност на новите автори да создадат финансиски краток филм. Заедно со режисерот Волтон, Џеки ги продуцирала сите победнички кратки филмови досега, од кои голем дел се прикажуваат на фестивали низ целиот свет, објаснуваат организаторите на Астерфест. За Ангеловски од Астерфест се запишуваат дека како актер дебитира уште како студент во југословенскиот филм „Саша“, пошто следуваат импресивните креации „Да се дојде и да се остане“, „Тврдина на селеџии“ и играл во филмовите „Светски човек“, „Крос контри“, „Соборен центар“ и „До победата“. Според организаторите, главниот програмски селектор, филмологот Атанас Чуповски, веќе ја заокружил меѓународната програма, која, како што велат, е составена од исклучителни, најнови филмски остварувања на полето на краткиот и документарниот филм од повеќе земји. Филмските автори кои ќе претставуваат своите филмови и ќе се натпреваруваат за златната, сребрената и бронзената потковица.